Еве вечерва сме сведоци на отворањето на третиот поред традиционален новогодишно Божиќен турнир во Општина Василево. Морам да кажам дека оно што минатата година го обветивме, дека турнирот ќе има масовен карактер и дека ќе има меѓународен карактер, веќе и го исполнивме. Годинава на нашиот турнир се пријавени повеќе екипи, не само од Општина Василево, туку и пошироко и од регионот и од Република Македонија, а морам да потенцирам дека веќе имаме пријавени екипи кои ќе гостуваат и од Република Бугарија. Значи целта ни беше да направиме еден масовен турнир кој еве веќе сметам дека успеваме во тоа. Значи 20-тина дена за време на одржувањето на турнирот, сите спортисти, сите рекреативци ќе можат овде да се дружат, да се забавуваат и да го поминуваат нивното време со добри надпревари кои ќе ги прикажат овде нашите фудбалери. Сметам дека тоа е една од подобрите иницијативи кои имаме преземено во Општина Василево во однос на спортот, меѓутоа за сето тоа да се одржува и да имаме услови да го направиме, требаше да се изградат добри спортски објекти. За сето тоа Општина Василево го постигна, имаме една убава спортска арена која собира некаде околу 600 гледачи и сметам дека тоа ќе остане традиција и понатаму и дека младите категории понатаму ќе го негуваат спортот во Општина Василево, пред се фудбалот, бидејќи како традиција овде во Општина Василево е фудбалот, и се надевам дека овој новогодишно Божиќен турнир ќе биде и белег за Општина Василево. Толку изнесе фондот за наградниот фонд за екипа. Наградниот фонд годинава е зголемен во однос на минатата година и наградниот фонд изнесува 150.000 и мораме да потенцираме дека на финалниот надпревар ќе има исто така и влечење на лотарија, ќе има големи награди, со што ќе покажеме дека мислиме и на самите гледачи кои присутствуваат овде, ќе има убави награди кои ќе ги добиват сите оние кои ќе дојдат да ги гледат надпреварите. Инаку во однос на екипите кои се надпреваруваат овде на овој турнир годинава, имаме пријавено некаде околу 28 екипи за сениорска конкуренција и нешто за потенцирање и интересот кај младите категории, кај кадетите, и имаме пријавено 9 екипи кои исто така ќе имаат убави награди за она што ќе го прикажат овде во спортската арена во Василево. Екипите не се само до Општина Василево, туку и од екипа од целиот Собиски регион, пара како и од Бугарија. Така, значи екипите не се само од Општина Василево и од Струмичкиот регион, имаме екипи кои имаат, прикажаа интерес и се пријавија за надпреварување на овој турнир и пошироко од Република Македонија. Значи имаме и играчи кои се надпреваруваат и во првата македонска лига, таква е екипата на Миравци, екипата од Велес, од Скопје, кои гостуваат овде на нашиот турнир, бидејќи стана препознатлив белег и на територијата на цела држава. Како што реков, и пак ќе потенцирам, имаме интерес од Република Бугарија, тие се надпреваруваат во наредните денови, според ждрепката која извлековме, значи ќе имаме гости и фудбалери од Република Бугарија.